Култура е одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество. Култура е тоа што го немаме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Култура е тоа што го бараме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Бранкица Јордановска е ликовен уметник кој живее и твори во Скопје. Средно завршува во Лазар Личеновски во Скопје на одсекот дизајн на текстил и облека. По завршување на своите додипломски студии на Факултетот за ликовни уметности во Скопје, ја стекнува титулата дипломиран графичар со графички дизајн. По дипломирањето се фокусира да работи со акварел и се обидува да го усоврши својот стил. Главните теми што ја привлекуваат се циркузот и изопаченото во секојдневието, костими и театарски маски. Најчесто незините чувства ги одразува во невообичаени и вознемирувачки елементи на природата. Со незините дела има учествувано во повеќе групни изложби. Освен ликовната творба, таа се занимава и со други техники, па така има цртано и илустрации за книги. Заедно со други уметници има цртано мурали. Во склоп на проекти, таа има изработено повеќе авторски костимографии за разни театри и културни установи. Во моментот работи во театарот за деца и младенци во Скопје. Член е на колективот Кула и дел од организацијскиот одбор на фестивалот Под земја полесно се дише, што годинава го слави 8-то издание. Имаме трема највише се усвети, не закачете за ова. Точно така. Најтешкото прашање почнуваме прво. Кој е, што е и зошто е Бранкица? Бранкица е ликовен уметник, дипломиран на Ликовна академија графика. Исто работам и костимографија, плюс сум работена во театар за деца и младенци како реквизитер. Цртам мурали, шијам, возам. Ова е оно пише се со 5 збора. Тоа е тоа. Прв пат у рамките на оваа емисија имаме сега можност да зборуваме со некој што е малку во театарските води у моментов. Како театарот ја поднесе цела оваа грозна ситуација у светот? Па за жал лошо. Мислам никаква продуктивност за жал, затоа што тоа беа условите. Сега конкретно во нашиот театар барем почнаа да се прават представи, да се даваат представи. Ами тоа е жално затоа што еднаш во неделата, секако дека има заинтересираност. Ама за жал беше полесно летото затоа што имаше опции надвор, нели, да се играат представи, но сега веќе на затворено е многу потешко и како и да се трудат колку што можат, мислам, и во затворено и плюс онлайн и еве сега и мод се случува, нели, во МКЦ, така да се гура некако. И се сите музичари рекоа дека им влијаело продуктивно во однос на креативност, повеќе време, во однос на театар или твоето нешто шиење и такви работи, како ти влијаеше? Моето да, затоа што јас немав никаков проблем, дури добро ми дое искрено, затоа што се утепав од цртање. Ама
Ако збориме за театарџи, немаат услови затоа што немаат каде. Тоа е проблемот. А мене ми дојде одлично. Да, и после тоа сега знаејќи ги мотивацијата им е на највисоко ниво или на најниско сега кога очекуваме крајот? Имаат најголема желба да работат, така да на највисоко ниво. Значи надежно ќе експлодира за неколку месеци. Се надам. Добро, окей, член си на колективот Кула. Колективот за жал Кула веќе не постои физички. Неколку години, но се уште функционира како таков. Што се случува во моментот со колективот? Па за жал не сме премногу активни, затоа што кои си по целија, кои си имаат други обврски, но сепак се држиме на подземја, полесно се дише, кој што го правиме нели секоја година. Оваа година за жал, не е баш за жал, ама ќе биде во тотално друга форма, нема да биде нити онлайн, нити пак да се случува во гаражите. Така да најмногу на тоа се држиме се уште заедно, затоа што тие се условите за жал. Од ова ми се начнуваат некако две теми. Прво се одселија многу луѓе. Како ти прави тебе да се осеќаш односно тоа честа тема на муабет ние тука, што е правилното да се направи, што е паметното, да се гониме сите или да седиме овде да се бориме? Искрено не знам, на моменти сум изгуби се од тука подитно, а на моменти сум не се предава и земи нешто направи во врска со местото, така да искрено сум на двете, пола-пола. Да, се Кула е тоа земи нешто направи уврска со ова. Подземја полесно се дише, се слуша во гаражите под плочник. Да. Место што е далеку од идеално односно услови, инфраструктура, се, нели тоа е предизвици кај да се свртиш. Мислиш ли дека уметниците конкретно кај нас во Македонија се борат доволно за да си ги добијат тие места, за да си ги најдат или сепак чекаат на она као ај да ни даат услови, ама немаме услови, ама немаме ово. Ќе почнам од нас. Мислам, ќе почнам од себе. Се трудам и се трудиме, да си обезбедиме услови за да можеме да се искажеме пред јавноста, светот. Ама мислам дека многу помалку се трудат, дека дури ние тоа што го имаме правилно и така како Кула колектив и додека постоеше Кула, беше поддржано само од одредени луѓе, а немаше, за жал немаше луѓе кои што понатака го продолжија тоа на било каков начин. Демотивирани од целава ситуација во што го збориме пола-пола, а не? Точно така. Пола сакам да направам се, ама пола сум дај да си одам. Дај да одам некаде кај што ќе имам нешто ми да. Да, затоа што и до некаде исцрпува тоа, затоа што да се трудиш, а ништо не добиваш, за жал не е баш нека мотивирачка работа. Се обидуваме секоја емисија да проблематизираме малку темата на дали доволно услови имаат уметниците за да можат целосно да експлодираат во однос на она што го имаат. Сметаш ли дека ево највеќе од тоа што ти е познато, има ли доволно места за театар во Скопје, има ли доволно места за изложби во Скопје? За театар не можам да зборам искрено, затоа што јас сум, кој ќе видиш, малци на страна од театарот за тие ствари, а за уметници, за ликовни уметници, па мислам дека има, ама секогаш може и боле. Не дека не. Во последно време мислам дека се поддостапни институциите за уметници. Да. Еден од последните проекти што видов дека ги имаш направено е мурална железничка во склоп на проектот за паркинг за велосипеди. Да. Од тука некаде ми доаѓа да те прашам она што е темата на нашата емисија сега, а тоа е безбедноста во сообраќајот, општо инфраструктурата и условите за сообраќај во Скопје. Еден збор, катастрофа. Јас сум човек кој што редовно вози точак, користи точак за било каде. И е ужасно, прво затоа што не се почитуваат никакви правила. Зборам за велосипед. Нешто што ме ужаснува максимално се луѓето кои што не се свесни за дека постојат воопшто велосипедските патеки и имаме огромен проблем со тоа.
Плюс имаш патека која што возиш до некаде одеднаш престанува и треба да се чудиш каде ти треба да проложиш. Имам возачка, не возам само од страф, затоа што кај нас се вози лудо и не, според мене воопшто не е безбедно. Ева денеска имаше катастрофална сообраќајка кај Ситимол. И мислам дека воопшто не е безбедно. Мислиш дека, например, што би помогнало во тоа? Би помогнало казни за возачите на автомобили, би помогнало јавен превоз, би помогнало подобри патеки за велосипеди? Прво, свесноста кај луѓето би помогнала најмногу. Затоа што џабе се казни доколку ти сам, мислам, тоа до тебе не дира во ниједен случај, така да најпрво мислам дека свеста кај луѓето за почеток. А понатака доколку се свестат луѓето, понатака би виделе дали би требало дополнителни мерки. Кажи ми, се правим муавет за пред корона муаветов. Како си задоволна од скопската културна ситуација? Настани, свирки, посетеност, квалитет? Пред короната, сум задоволна, не дека не, се случуваат ствари во Скопје, мислам на нас претходно се случуваат ствари во Скопје и имаш избор, мислам сега не толку колку што може да има за жал, ама имаш избор да било што да те интересира можеш да посетиш. Така да прво мислам и втор пат ќе го спомнам МКЦ дека капа им симнувам затоа што да не се они кој ќе видиш од друга страна и па и уствари па и МКЦ се само тие кои што прават најголемиот дел од културата да движи у Скопје. Не, една од нашите идеи со организирање на ова е бидејќи сметавме дека се изгубил оној момент на свирка. Нешто што е бесплатно, до 100 денари, со луѓе што случајно се тука, ама остануваат цела вечер или до сабајле. Тоа што го има под земја, полесно се дише. Дали мислиш дека фалат свирки? Фалат, премногу фалат. Премногу фалат, дури мислам дека со тикови на крај излеземе доле, затоа што тоа е издувен вентил на градот, мислам на младите, така да тоа најмногу ни треба. Мислам дека треба многу. Затоа и постои подземје. За жал се случува само еднаш у годината. Какво е општо твоето мислење за вакви културни иницијативи кои во себе содржат покрај овој забавниот дел од настанот и некакви се обидуваат да протнат некакви пораки? Потребно ли е во општеството тоа? Мислиш ли дека има ефект? Мислам дека е многу потребно и мислам дека има многу ефекти, дека треба што почесто и да се случуваат такви работи, затоа што прво и младите имаат потреба да се искажат некаде и треба да им се дозволи таков простор, а второ имаат потреба и од забава и тоа, да се истурат некаде. Така да дефинитивно е потребно. Ке може да се истурат на 20 улакања, мислам, бар малце, со сите правила и прописи. Се надевам дека ќе можат само да не смрзнеме, иначе зашто да не можат секој на своја страна и ќе се истурат. Цупкаме од дома цупнати, стоплени чаеви од дома. Да, од дома ќе се истрескаме прво од земја, па после тоа ќе дојдеме малци изморени. И само извини, вака ми сега последно, онака ми се треба заборав скроз. Многу често ликовните уметници се ширите на тој начин, сега ви кажеш, од мурали до графики, до шијам, до помагам у театар, има нешто што ти е вака омилено или можеш да се искаже, се ти дава некоја различна слобода? Моментално, мислам, имам две работи кои што ми се најомилени, тоа е акварелот и многу ме радува и сакам и се трудам што повеќе го усовршам и затоа не пробувам други техники во ниједен случај само за да го усовршам колку што можам, а сега во последно многу ме радува мурали. Многу. Прво ми е предизвик огромен затоа што е сосема различен медиум од листот, мислам хартија и акварелот. И можам да кажам дека сега многу ми е омилено тоа. И се разбуди малку таа мурали култура во Скопје во последниве години? За среќа да, и се надевам дека уште повеќе ќе се разбуди. И го раздвижува градот дефинитивно, му дава некој шмек. Точно да.
20 декември, Палиндром, Бранкица Јордановска, БК, Така е. Лакања. Ќе се журкаме, надежно ќе заврши се ова многу брзо и после ќе можеме да направиме нешто И огромно. после ќе се гушкаме сите. Нешто огромно, онака под сите гаражи у Плочник. Да, препорачливо е скоро. Палиндром. Палиндром се Ерико Мерагик бас, Филип Поповски бас и Кристијан Новковски тапани. Разноврсните музички вкусови и невообичаениот состав со две бас гитари доведува до уникатен авторски израз во кој се чувствуваат влијанијата од ноиз, стонер рок, денс панк, пост-рок и слободна импровизација, вклопени во еден суптилен и хомоген стил. Досега го имаат издадено нивниот прв албум Desert Y од 2017 година. Палиндром се повеќе од обичен бенд, тие се доживување. Минус одмаке, брат. Како си помина вчера во канал 103? 103 кашки многу. Еј, мораш многу. гласно да збориш иначе. Сега умам, добра е. Супер си поминав. Фаќа таа микрофон? Да. Добро. Се разбира. До сега најнесериозниот муавет ќе го имаме со Ерико Дефинитивно. Мерагик. Дефинитивно, добре дојавте овие 10 минути што ги излажалите. Ерико Мерагик, Палиндром, Палиндром. Ю, Палиндром. Не Го Палиндром. мислев и го утна. Палиндром, Ю, King Speech, Маригона. Маригона. Да, Што тоа е друг соло проект што свирев еднаш пред 3 години. Толку. А вчерашниот соло проект, Тој е од пред 4 години. нешто за името слушавме вчера. Да. Се вика Last Day Suicide Epidemic. Зашто? Епа пред 4 години гледав една емисија на History Channel за крајот на Втора светска војна и тоа било епидемија кај нацистите да се самоубивале пред да ги заробат. И ми беше многу интересно името и начинот на кој го изговори водителот на шоуто. И причата позади тоа и ми остана со мене 4 години. Дури вчера имав можност во 103 да го презентирам. Заедно со девојка ми Теа Јовановска. Луѓето што те знаат дека си Ерик Мкц, онака. Цело време си некаде околу скопската музичка сцена. И кога не си на работа, си околу скопската музичка сцена. Од кај уопште дое таа цела потреба за музика? Епа, кажам искрено, цел живот бев спортист, а мојот брат, попознатиот од двајцата, он цел живот е музичар и при крајот на моето спортско искуство, што беше 3-та година средно, решив дека сакам да имам нешто што ме исполнува како спортот и музиката ми беше буквално дадена во руки, имав инструменти дома, имав човек што може да ме научи и имав желба најбитно. И така на 17 години почнав да свирам и така се инволвирав во нашава сцена. Тоа што сте најпознатото дуо на млади браќа музичари, омерагичи, ти ви прави проблеми, се карате дома или се смирувате поише за музика?
Абе види, секоја братска врска е, мислам дека уникатна на свој начин, исто и нашата, така да дефинитивно си имаме своји караници дома, ама надвор од нашиот дом, поготово поврзано со музичката индустрија, секојаш сме еден за друг таму. Он е продуцент на Палиндром веќе 7 години од стартот сам, дури има преку 10-20 10-20 настапи заедно со нас. Така да јас секогаш го гледам како дел од Палиндром конкретно, а најголемо влијание за мене музички аспект дефинитивно е он. Се мислеле некојаш да направите нешто само дуо братско? Многу често, да, Силвио Мерагич бен. Многу често, али никогаш не е дошло до момент да се погодиме, да сме на иста страна со музиката, бидејќи секогаш ненамерно сме биле у контра, кој ја ако сум бил у поп фазон, он бил у метал фазон, или ако сум бил у транс фазон, он у джез фазон. Никад не сме дошле до таа точка да се поврземе и да речеме окей, да го направиме овако. Еднаш сме пробале, беше ко дома на заебанција 2 сати, ама повеќе од тоа никогаш не имало можност, а мислам дека и двајцата не сме биле доволно гневни за да го направиме тоа. У МКЦ сега си заложен за светло на концертите. Искуството од работење со светло ти помогна однос на стварање музика, на слушање, ти го измени искуството? Па, кажам искрено, не е толку искуството кон правење музика, али дефинитивно настапите во живо ги мислам повеќе од пред, да речам, 4-5 години. Така да сега, како што ми било битно музика да излезе добро на настап во живо, сега ми е и тоа битно, но и целата атмосфера што ние и сцената околу нас ја презентира на тие луѓе, за да биде една порака од секоја видна точка на луѓето. Не само нас тројца, туку целиот простор што го обземаме тие 40 минути додека свириме, да биде конектиран заедно со луѓето. Цел пакет, да, на некој начин. Да, ја од инсайт информации знам дека си тазе возач. Да. Темата на нашата денешна емисија е малце нај зафркната до сега од наш аспект. Ќе биде посветена на нашата другарка Тамара Тодоровска, што беше чест редовен посетител во МКЦ, која за жал почина во сообраќајна несреќа. Како млад човек, како тазе возач, што мислиш колку е важна безбедноста во сообраќајот, одговорноста на сите учесници, ако пиеш на свирка иди си со такси дома и тие ствари? Дефинитивно мислам дека кога се иде било каде после 9 часот, од моје лично искуство, не треба да се оди со кола. Бидејќи чим искачаш во 9 часот навечер, горе-доле знаеме за што искачаш и самиот си знаеш, и ти сега ако земеш да си го ризикуваш прво својот живот, па после животите на другите, само неодговорно од тебе, плюс реално 200 денари такси лево-десно ќе се движиш низ градот, како и да е. Така да ја мислам, како тазе возач, таа грешка нема да ја направам, поготово бидејќи работното време у МКЦ ние концерти и театарски представи што траат од 10 па натаму, се разбира после тоа некоја пијачка за опуштање под наводници. И нема потреба да возам или некој од кај мене да вози. Сите сме тука, можеме да си помогнеме со такси, со пари, за да си бидеме на сигурно. Сепак си имал плюс долг ден, плюс некоја пијачка, така да сам дека е во ред да се пазат доста луѓе. Постојат ли други простори освен МКЦ што си го знаеш, што ти е домашно, кај што ти се искача, кај што ти се свиѓа музиката, кај што би отишол на настан? Вака не ми текнува моментов на некое конкретно место. Последниот период многу ми е мило Котур. Има некоја интересна атмосфера таму, плюс доста добри бендови поминале низ тоа место, така да Котур би го одвоил
и доста други, ама кај што не прават свирки, а пуштаат добра музика, сегде ми е удобно, мислам. Пеевче, шефче. Пеевче, шефче, исто е едно од помилените. Значи, ако не те слуша сега екипа МКЦ, како би го споредил периодот кога си одел у МКЦ као гостин и сега кога си вработен у МКЦ, у однос на квалитет на програма, у однос на луди журки, у однос на се? Абе, чудна транзиција е тоа за мене, кога од премногу аспекти ти се менјаат на идењето во самото МКЦ, кога поготово дека ние сме поише од 40 сати неделно некогаш таму и веќе не го сваќаш кој идење у МКЦ ко порано, кога си идел на свирка у петок сабота само. Туку го сваќаш ко работа, мораш така. Си ја сакаме работата, ама мораш да бидеш по-сериозен, кога не можеш да се опуштиш кога што би одел на свирка. И дефинитивно ми е чудна транзицијата, зашто сега јас сум заложен за луѓе да имаат добра перцепција на самиот МКЦ, од самиот концерт и да бидат на крај задоволни кога ќе заминат од таму. Јас секогаш сум бил задоволен и мене не ми сметало ништо од МКЦ, у смисла на светло, тон, бидејќи не ме занимало тоа, ми било свирката да е добра. Али сега разбирам дека со малку труд може тоа да се направи на поголемо ниво, да биде подобро и поише луѓе да се привлечат, да доаѓаат во МКЦ и да идат на свирки и да поддржуваат локални бендови. Мислам, на секој мислам дека му е мило кога ќе види локален бенд дека прави доста добар, да не речам и светски концерт кај нас, не надвор од нашите граници, баш кај нас во Скопје. Тоа е многу интересен аспект за наш бенд. Јас сега пробувам да работам со сите млади бендови и дискутираме за светло заедно и како би одговарало на нивниот проект, јас да се вклопам, да го направиме и да извлечеме максимум. Пробувам да имам на ростер од 3-4 бенда, поздрав до сите нив, така да се трудим. Често имаш у последно време можност да искусиш одење у странство као екипа, као бенд, као турнеја. Какви искуства носиш од таму што можеш да даеш сега повеќе во скопската култура? Што може? Тешко прашање. Многу ствари дефинитивно, али би издвоил дека без разлика што не е Македонија, кај да сум бил, ко истата екипа е, на некој начин така чудно се погодила, ама да истата екипа, истите заебанци, истиот начин на работа, истиот начин на функционирање, слична музика во слушање и онака ми било секогаш пријатно. Не сум се чувствувал кога да идам надвор негде или на гости, туку сум се чувствувал кога да идам во МКЦ и да ме пречекуваат луѓе што ги знам и што можам да работам со нив. Така да, кај да сум бил последниве 2 години и работно и приватно и со бендови и све, кога секад ми било најпријатно, така да истиот момент што го доживуваме тука го има и таму. Со, нели, различна инфраструктура се разбира, него тоа е тоа, луѓето се на ниво и секогаш се фини и не пречекуваат кој ние што ги пречекуваме тука. Нема што поише да побараш од тоа, дефинитивно. Често пати неврзан муавет, знаеш да речеш дека палиндром не сме само ние тројца, дури некојаш луто, онака, палиндром се и Дени, палиндром се и сите што го слушаат. Што мислиш по тоа? Ја мислам дека палиндром е, ме натера да Палиндром. Натера да кажам. Може да го прекинем? Често пати знаеш у неврзан муавет да кажеш дека палиндром не сме само ние тројца. Палиндром и Дени, палиндром сме сите. Не го чув прашањето, се нервирам на самиот себе си, нема веќе. Искрено палиндром никогаш не очекував дека луѓе ќе се нафатат на тој проект, да го слушаат и да доаѓаат на свирки, да не почитуваат нас и да ни даваат поддршка. Али од старт мислев дека тие што ја креираат музиката за палиндром се на исто ниво со луѓето што ја слушаат. Бидејќи поентата на палиндром
е една музиката да те поврзе на ист начин како што не поврзува нас. Нас да потужива да те поврзе тебе како што јас се чувствувам на бина. И затоа викам дека палиндром не сме ние тројцата, палиндром е секој човек у просторија со нас што ја осеќа, истата енергија што ние осеќаме. Зашто ние даваме многу енергија, не знам кој да гледа лајв настапи, знае дека се трудиме и да не речам се губиме во нашата музика, кога почнеме да свириме. И многу често сум го осетил истиот фидбек од луѓето што стоеле пред мене или позади, или од само двајцата што били у публика, и тоа мене многу ме радувало. И затоа секогаш сум кажувал, палиндром не е само ние тројца, ние креираме музиката, али палиндром е колективот што ја прави таа музика да соживее во тебе и да те натера да чувствуваш нешто, да размислиш, да се подобриш, да експериментираш. Што ти доаѓаат вака у глава као први случаи кога ќе се спомнат свирки, концерти, поема немам, The Fest, Здраво млади? Конкретно за палиндром или општо за мене? Па и општо и... Дефинитивно првата свирка на Филип во 2015 година, втората свирка негова, ама прва официјално како член, бидејќи еднаш го замени претходниот басист која он беше си имаше приватни обврски некој, и првата свирка уствари беше во Гевгелија 2015, мислам дека беше 25 август нешто. И отидовме таму без никакви исчекувања и имаше 6 луѓе, ама ние преубаво си поминавме. Ја и Филип си нацртавме како Бош со маркер на листовите и се соблековме по чорапи, зашто пред нас имаше представа и цела бина беше со тепих и ние не кефме да бидеме некултурни. Сериозно, тоа беше муавето. Не кефме да бидеме некултурни, си ги соблековме и после дека бината беше како 50 сантима и сите 6 луѓе им влеговме кај нив и си направивме дупки на чорапите од циментото и таа свирка како ни беше предобра. Саат време траеше и едно од најдобрите искуства во мојот живот. Се беше темно, имаше еден проектор само и 6 луѓе и Филип и јас откачивме зашто му беше прва свирка и беше прекрасно. Мене прво ми текне мислам и на повеќето на The Fest. Незгодниот момент и повредата. Добро. Што беше, често пати знаеш да улеташ у публика, онака непланирано со главата прво, па после со мозокот. Да. Што те понесе, што ти е иницијалниот момент кога си кажеш влагам? Ја многу често сум бил од страната на луѓето што доаѓаат на свирка, наместо на тие што свират. И мене секогаш ми било прекрасно кога би слушал бенд и бендов гази 20-30 минути и онда самиот бенд се префрла у публиката за да возвиши енергијата во просторијата и тоа секогаш ми било гениално. И кога ќе видам дека луѓе се осеќаат исто за палиндром и уживаат во моментот, јас сакам да дојам до нив. И на неполн сантим еден од друг да го споделуваме моментот. И тоа го правам многу често кога немаме бина, али еве кога имаме бина, пробуваме со Филип, импровизираме. Така да тоа е моментот, сам блиску да бидам до човекот што се осеќа исто како мене, без разлика дали го знам или не го знам. Сега на тој муавет има ли у моментов Скопје квалитетна публика што е редовна на настани, има ли доволно публика? Публиката цело време кај нас поготово од свирки од МКЦ можам да приметам дека варира, така да не можам да кажам дали сега ќе има или имало, туку константно варира, константно има некои 300 луѓе што доаѓаат на горе-доле сите настани годишно, ама има и плюс 50-60 што ќе се прошуњаат 4-5 пати годишно. А тоа константно варира и никад не сум сигурен дали сега имаме добра публика или немаме добра публика, зашто многу чудно се мешаат едно со друго тие две публики и еден настан си као топ и другиот си као... Но мислам дека ако се направи документарец за тоа ќе биде гениален, ќе биде супер, ќе се долови валја моментот. Добро, сега со цела ситуација на младите Скопје сме ограничени онака улакања
И Добро. двата пати бевме као, ова е добра бројка на луѓе што доаѓаат. Зашто нема да смрзнеме на 20 декември и зашто доаѓаат луѓето на 20 декември? А не сум сигурен дека нема да смрзне. А Ерик нема да влезе у публика, нема да смее, мора да стоиш на 2 метра. Еј, да. Нема да влезе, ќе мора да го чуваме нешто со Shit. ланци. Тоа е Океј, фала ти. 20 декември, Ерик Омерагич, БК е лакање. Гледаме, поздрав. Овој настан го посветуваме на Тамара Тодоровска, која животот го загуби во сообраќајна несреќа во 2017 година. Тамара беше еден од основачите и главен двигател на проектот Млади за Скопје. Тамара ќе наполнеше 23 години на 23 декември 2020 година. За секогаш ќе остане во нашите срца и мисли. Сега ја слушаме песната Then Once од њујоршкиот бенд A Place to Bury Strangers, постхумно напишана и посветена на Тамара.
Рецензија на Млади за Скопје 2. Концерт на Алембик. Изложба на Матеја Николиќ. 22 ноември недела. Сува ноемвриска вечер. Рано се стемнува. Уметницата Матеја Николиќ започнува да ги закачува нејзините дела. Алембик полека ја местат комплексната музичка опрема на импровизираната сцена на уличката помеѓу Чифте Амам и Сулијан. Канделабрите почнуваат да зажештуваат со нивната светлина, единствена топлина во студената неделна вечер. 18:40 минути. А капацитетот на настанот веќе станува исполнет. Ретко кога на настан се случува публика пред време да го исполни капацитетот. Строгите протоколи веќе се стапени на сила, на сите им измерена температура, дистанцата е задржана и иако концертот беше најавен за 19 часот, Алембик почна да свира точно 10 минути порано. Алембик се посебно умствено доживување. Бенд кој е фузија на страст и мирување, топло и ладно, оган и снег. Сепак, на крајот те доведува на состојба на смиреност, опуштеност и несомнена сконцентрираност, истовремено задржувајќи го твоето внимание. Тенкиот и прецизен глас на Ива Дамјановски, помешани со лукавите рифови на Виктор Танасковски, испреплетени кратки текстови помешани со целата амбиентална подлога, непрекинато на најсуптилен начин се играа со умовите и сетилата на публиката. Несомнено се работи за уникатен бенд, кој можеби не е посечив вкус, но сепак е вреден да се следи понатаму и да се трага кон целата суштина и порака кој ова дуо сака да ја остави како нивен печат. Настанот се отвори со песната Sins of the Feather од Алембик, а по концертот говор одржа нашиот водител и еден од организаторите, Огнен Стојановски, во кој спомена дека иако е високо подигната свеста за правата на жените, во некои делови од општеството малтретирањата и понижувањата кон жените се уште се секојдневна пракса и дека тоа мора да запре еднаш за секогаш. Потоа проследивме изложбата на интригантната Матеја Николиќ. Делата на Матеја Николиќ представуваат баланс на несомнена креативност од една страна и хируршка архитектонска прецизност од друга страна. Креативноста и науката можат да се искористат како алати за да се создадат интригантни уметнички дела. Колку добра! Матеја Николиќ се представи со одлични дела и интересот за нејзината изложба беше феноменален. Алхемиската игра на Алембик и креативните дела на Матеја Николиќ даваа повеќе насоки и слоеви на перцепција кон уметност, артистите, нашиот град, Македонија, Балканот, Европа, општо и кон внатрешните интимни проблеми и тегоби. Токму кога се помина во најдобар ред и кога се издржаа строгите имплементирани анти-COVID-19 мерки, публиката по дефолт сакаше да започне да се дружи и да ги споделува искуствата од настанот. Но поради тешкотиите за остварување на социјални интеракции и контакти во ова пекол од време, тоа не се случуваше како во убавите времиња пред ерата на светската пандемија. Се наближуваше 21 часот. Поради целата пандемија и строгите протоколи кои се стапени на сила, дружбата на дистанца полека почна да стивнува. Полн настан, преубава неделна вечер, ограничена дружба од која ако ништо друго ќе се произведат одлични идеи и замисли за тоа колку во иднина ќе биде подобро во момент кога пандемијата ќе заврши. She waits in the air for the good side. She sleeps in a chair in her side of Култура е одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество.